Идната година ќе се асфалтира уште 1 километар од локалниот патен правец Чанаклија — Нова Мала. Средствата за реализација на дел од овој патен правец се обезбедени од Бирото за регионален рамномерен развој, но и од буџетот на општината. Ваква одлука донесе Советот на општината на последната седница, на која беше донесена одлука за учество на општината од 2 милиони денари, додека останатите 7 милиони денари од Бирото за регионален развој во апликацијата до оваа институција за реализација на патниот правец Чанаклија — Нова Мала. Како локална самоуправа, согледувајќи го тој проблем, ние се одлучивме за трасирање и асфалтирање на овој патен правец и им беше ветено на граѓаните дека овој патен правец ќе се реализира во три фази. Првата фаза веќе е реализирана, тоа е во должина од километар и 300 и изградба на мост на самиот патен правец и целиот тој патен правец е веќе трасиран. Веќе во наредниот период, во програмата за 2016 година, како локална самоуправа и како Совет на општина Василево, веќе е изгласана програмата во која е влезен и втората фаза за изградба на овој патен правец во должина од 1 километар. Општина Василево веќе бара начини да изнајдеме финансиски средства да се реализира и втората фаза, за да можеме во наредниот период, доколку сме во можност и 2016 тоа да го сториме, но веќе за 2017 третата фаза да се реализира и таа, што значи дека целиот тој патен правец во должина од 4,3 километри да биде реализиран. Со тоа ќе го решиме проблемот на поврзување на сите населени места од подогражденскиот појас со општинскиот центар. Патот Чанаклија — Нова Мала се градеше пред две години, тогаш се реализира 1,3 километри и мост на Новомалска река, за што од државата беа искористени 25 милиони денари. Целиот патен правец е во должина од 4,3 километри и токму овој патен правец е еден од приоритетите на жителите на општина Василево, посебно од населените места Чанаклија и Нова Мала, кои на форумот на заедницата во оваа локална самоуправа го истакна како еден од приоритет за реализација следната година.